Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона, секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/YouTube. Радиовизија. Реклами. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Ноќен експрес. Последна епизода за оваа сезона. 40. Машала, добри сме. По 100 3-40 50 минути, значи ќе дое преку 2000 минути, а? Не ми оди математика, кажу. Ама тука некаде. Добро вечер од мене, од Петрица Рачини и од нашите гости вечера, Виктор Грозданов и Милорад Цаик Цајо. Зошто сте викнати вие? Затоа што така сакав, едноставно. Нема потреба да образложение. Неку темата за вечерва е новогодишна, колку и да звучи проблематично, се откажува прослава забава, меѓутоа ќе се обидеме ние тоа да го свртиме малку, да ја видиме позабавната страна, иако има и доста суштина во анкетите, во разговорите што ги правевме со упатените, со засегнатите. Ќе има и добра музика и ќе се обидеме да доловиме една новогодишна атмосфера која што за жал мора да заклучам. Не знам тоа дали е до возраста или на вистина ситуацијата е таква, некако како да не постои. Или пак поради изборите. Е, со тоа да почнеме. Цајо, Виктор, зошто сепак да кажам, Виктор е викнат заради љубител на новогодишни прослави на градски площад организирани. И човек со широки познавања. И погледи. А Цајо, како еден од легендарните и се уште актуелни организатори на забави и на прослави, новогодишна прослава си откажувал, си закажувал, си организирал некојаш? Па прво, добро вечер на сите слушатели на Експрес. Второ, да кажам дека животот ми помина само во организација. Значи, што од мали ноги, секој има афинитет, секој предодреден за нешто да работи. Значи, генетски, фактички, уште од мали ноги почнав да бидам организатор, уште од мали ноги, тоа значи, од основно училиште. Што прво организираше на Джамли? Бев сојузни изведници. За своји, таму некои 12-13 години, тоа му даја негде 6-7 деление, веќе имав чин, не четоводник, него старешина на чета, имав преку 200 млади деца од возраст од трето деление до седмо деление. Значи, што тоа се покажа мојата способност за организација и буквално тоа ми стана преодреденост во животов. Еве ден денеска такви манифестации правам, дали се тоа забави или не користиш модерен речник, денеска се евенти тоа, порано како се вика, настани. Забава. Настани, забава. Игранка, не како. Не, журки беа, фактички. Тоа мислам дека е она што градот го имаше и се уште. Што е разлика меѓу журка и меѓу евент? Епа сега тоа евент само... нешто повеќе или повеќе? Не, само тоа стручните називи од што ги преземаме од западниот свет, ги употребуваме. Ние сакаме малце да бидеме налек на Европа, да реков сме од Европа. За атмосферата новогодишна, предновогодишна? Има атмосфера, нема атмосфера. Заклучок? Па еве, Викторе, јас да кажам малце, малку поише постар од него. Може да каже како било во негово време, ја ќе кажам, кога он беше малечок, какви беа тогаш работите? Ајде, Виктор. За атмосфера во градот да имаме. Не она загаденост екологија тоа. Не. Говориме за атмосфера, имаме новогодишна, значи имаме свадби без невести. Значи такви забави имаме журки. Порано нешто се сеќавам да имаше журки во местни заедници, тоа е хит. 85-та, 6-та имавме можност да гледаме како дечо млана. Првите диско забави? Да. 80-ти. Иначе прва дискотека за малолетници беше Копакабана, летна дискотека кога се сеќавам. Така, 90-та година, така цаја? Не, уште предходно.
Добро, ја можам да зборам, ја ќе ти кажам. Добро, еве ја на тоа се сеќам. Се сеќаме на негово време, ја ќе кажам од кога почну. Значи, дека нема атмосфера новогодишна, тоа се случува со години наназад. Значи, кои се причините? И не е криво оваа власт, а тоа сакаш да кажеш, не или? Не, крив е Бранко Црвенковски. Или он е крив за све? Еве, кривизик за слушателите 397-727-707 со позивен број 034 да кажете кој е крив што нема атмосфера за нова година? Нема атмосфера поодамна, ја чувствам кај моја генерација веќе. Значи, не се договараат, ајде сак идеме вамо, тамо, нешто ќе правиме. Дури ни во домашни атмосфери, секој као, ајде дома сум, па ако нешто се собереме случајно, и тоа е во ред, па имаше некакви приказки да се оди порано по площади, а ве са и тоа ни го скратија у така наречени квази хуманитарни цели. Како го коментираш тоа, ете, баш од прожувањето сериско? Срамоте, бе, толкуто. Значи, срамоте. Што би направил ти, Виктор? Нема ништо, значи не може тројца будали да ме откажат од мене како градоначалник да не направам концерт. Тоа толку, значи нема што да разговараме. Чека, да не го откажал градоначалникот или? А кој да го откажал? Град Скопје откажа концерти и во другите градови. Тројца будали. Абе тројца будали кажале дека тоа треба хумано да се даде во за социјалните случаи и така натаму. Значи тоа е значи класично замојување на јавноста. Прво, значи самиот градоначалник прво треба да мисли, значи самиот буџет можеш да имаш ти дали ќе се грижи за социјални случаи и така натаму и така натаму. Второ, значи мене ми го скратуваш правото да јас си седам дома до 11 на вечер и да излезам и да се забавувам во градот, нели? Или ако ми дојдат гости од странство да видат што се случува во град Скопје, значи на толку вложени пари за 2 милиони денари ние откажуваме новогодишна забава. Од друга страна, имаме друг градоначалник кој што вика јас сакав да откажам, ама вие странци ве сега види ако ми дојдат па ќе ме договори. Има јаки договори, па ќе ме тужат, па сега за да не плакаме пенали. Па вика ќе си правиме забава. Видам генерално, значи самите градоначалници се, значи сите комплет од прв до последен, значи што го направиат, значи откажа или оставиа забави, се класични дунстери во делот на забавите. Така да тука, значи, кога си градоначалник, можеш да повикаш човек како Цајо, па бар да ти раскажеш што означале забави во животот, а не да даваш брзо потезни... Брзо плети. Брзо потезни и брзо плети популистички глупави одлуки. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77.
представува Ноќен експрес на канал 77. Од сумата која ќе заработи Горан Брегович за нова година ќе ви се заврти во главата 120.000 евра во Романија. Маштаб. Во Скопје се зборуваше околу 50.000 евра. Тоа се случи, внимавајте добро, слушате, слушатели, 2005 година ќе ви требало. Брегович прво му се налути, па му се одлути на Скопје. После дочекот на новата година, после настапот, со катастрофално озвучување, замина во Трент до 3 часот наутро. Сакаше да го тужи градот, ама не го тужи. Ќе кажеш нешто подосно за тоа. Горан Брегович не чинеше скапо од организаторот на концертот. Е ова изјава, ќе го компензираме со Владко Стефановски, кој што ќе настапи во Белград. Данијел Кемаковски за нова година пееше пред 25.000 луѓе, пееше песната на Тоше Проевски «Чија си». Вакви наслуги ова година нема да има Македонија, освен може би во Охрид, ама и таму се на две, затоа што се уште не ја откажале прославата од туристички поводи, но во наредните 2-3 дена може да се случи советот и граничарникот да го побараат и тоа, односно, да се солидаризираат со другите градови, како Куманово, Делчево, Берово, Скопје, Прилеп, нема во Прилеп, не е откажано. Не е откажано. Значи, вакви наслови нема да ги има. А кај нас кој се најбарани по Македонија? На Google, на било која, на Facebook, на мрежа. Кои се најупотребуваните зборови? Јас може и да кажам, да ви сугерирам. Криза, СЈО, Кејти Џен. Избори. Коалиција во задње време, избори, ке има, ке нема, вонредни. Кејти Џен. Добро, вие имате некој предлог? Има некој музичар кој што влегол или би влегол во Ван Хојте, исто така интересен? Да, Ван Хојте. Зашо, еве музичар, Каролина, со 2 лири, 3,5 милиони прегледи, за 2 лири. Сајо, за тебе, во забавниот уметничкиот свет, кои зборови се вртеа? Ја сум секојаш човек кој бил против шундот и против турбофолкот. Мене оваа година ми остави само впечаток мојата забава што ја направи за градски луѓе и за сите скопјани и луѓе од Скопје. Значи, ми имаше 5000 луѓе, беше прекрасно, супер се чувствува, беа генерација, значи, на таа популација што им се обратив. Тоа беа генерација од 35 па до 67 години. Под 35 немаше. Под 35 немаше. На 20 години столе беше многу различно. Дали бевме помлади 10 години? Под 35 ама... немаше. Значи Виктор не беше. Виктор не. И јас мене немаше да ја пуштат, не. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Не се согласувам дека ова е некаков тренд кој што е увезен од некои наши соседи, северни или било каде. Мислам, сигурен сум дека е начин на кој што и многу други, поголеми конзументи на музика и онаму каде што музиката е поголем бизнес, се случувале во одредени периоди вакви работи. Може би било дискутабилно зашто претходни години кога долагале големи звезди од, да кажеме, од северот или од било каде, каде што биле поголеми хонорари, не се практикувале вакви нешто, зашто оваа година, но на крајот од криштата, еве, во оваа година може би некој се подсетил на некоја голема катастрофа која што ни се случи, а и ни се случи кон средината на годината со оние порени дождови, овде во Скопско, не мора да има причина, ни не треба да се бара причина, ако некои средства во некој одреден период, кои што имале поинаква намена, во еден момент се пренаменат за нешто кое што ќе отиде во хуманитарни цели. И ова година, како и сите претходни 11 години, откако сум граначални, да ја слави новата година на площадот во центарот на градот. Исправна е одлуката затоа што барањето на голем број граѓани, кои што новогодишната ноќ сакаат да дочекаат по-спектакуларно. Барањето беше да се организира една забава, како и секоја година, и да таа забава предизвика на сплотеност кај граѓаните и сите да се почувствуваат еднакво на площадот, забавувајќи се и честитајќи си ја новата 2017 година. Знам дека пред две недели почна да се шири некој бран од нашиот северен сосед, од Србија,
со неколку општини кои што откажаа на родиштата, со хуманитарно да помогнале со тие пари. Јас не гледам кои би биле причините да се откажи на родиштата на постадот, бидејќи фактички и дочекот на нова година е од хуманитарен карактер. Пред се за луѓето кои што не можат да си дозволат поголема сума на пари да платат по локалните кафани, ресторани или додат во некои други светски метрополи надвор од Македонија во тие зимски, како да кажам, туристички места и така натаму. Не гледам ни потреба зашто би се откажувале, затоа што Хлеб во текот на годината е една од најхуманитарните општини, голем број на хуманитарни активности се одвиваат и пред нова година и после нова година. Главниот тим ги разгледа преки склучените договори со артистите кои се трябва за нова година и заклучите дека разкривувањето со активни договори с хуманитарните договори со артистите финансијски последици, односно ќе добиеме тужби, што значи класично кажано дека ќе треба да ги исплатиме парите, а они да не одржат. Така да можноста да се пренаменат тие средства на идејата кој што постои, кој што е разбирана абсолютно, да се случи дека месеци поводите може да бъде сега да бъде тежко. Како и да е, вие знаете дека дел од публиката, од поведените се да се откаже концертот, од поведените кои што ја разбирам, имаме абсолютно разбирање, дел се да се одржи на обвршен концерт и успеавме да дадем едно компромисно решение кое што сакам денеска да го соопштам на јавност. Имено, од денеска тој настан, за нас на обвршен настан, нема да има само заловен карактер, туку има и хуманитарен карактер, затоа што тоа ќе се претвори во еден донаторски проект, каде што сите физички платници ќе можат да донираат средства за оние категории на граѓани кои што се најдрави. Драго ми е да соопштам дека први кои што веќе утврдени кои учествуваат во таквиот тип на новогодишна ноќ, односно проект, се сами артисти, кои што потврдија дека ќе извадат 600.000 денари од својот настав и ќе го платат средствата оново каде што си позајамно ќе се говориме каде е тоа најпотребно. Ноќен експрес на канал 77. Радиовизија. Реклами. Уште една работа ме интересира. Не е така интригантна. Скопски фестивал се откажа заради ЗАМП забраната. Тоа е друга прича. Тоа е друга. А на отворено смеат да пеат. Не. Добри се пеачи, мислам да. И пеачи. Дали забраната на ЗАМП важи и за дочек на нова година? Не, само за радиодифузно емитување важи. Не, само за радиодифузно емитување. Не, на суте тоа. Не, на суте, полека, тоа не трчете. Значи, сега тука не би влегол во дебата со вас и со мојот драг пријател Цео. Значи, ја повторно кажам. Значи, нашите малски пејачи сака да споредуваат и во изјавите кои што кажуваат, вика, забавата се откажува да доеше некоја Северина. Пази, и тоа збориме за некој кој што се однесува демека голем шизик во продукцији во Македонија. Значи, ние мораме бидеме свесни дека она што се постоянно се прави пред 70 години, иначе денеска е ден на Македонско радио, каде што господинот Масев и... Да, честитки, не се ми честитаме, каде што некој Масев и сега не може да се сетам уште кој, која што почнале да се пробиваат тогаш и да градат македонска сцена. Таа македонска сцена во последниве 30 години полеки сигурно замира. Димитар Масевски, Шпато... Шпато, и... Драган Ѓорѓовски, Шпато и уште еден, сега не ми текна сега. Не се извинам, не се седам. Меѓутоа, во Македонија денеска трета погледаност телевизија, дали знаете која е? Трета погледаност? Погледаност. Од странските некои? Не, од наши. Воопшто, генерално. Пинк. ДМ САД. Значи, ДМ САД е трета... Значи, ја гледам по ред, не е битно, сега дали ја сакам Шемсо Сивјаковиќ или не, сакам, тој е мој личен проблем. Сакам да кажам дека Македонија мора да се освести и да им даа поголем простор на музичарите, а музичарите малце да се симнат на земја и да се работуваат со некој кој ше го знае бизнисот како Цајо, значи некој кој ше е нормален градски дечко, ја не можам со ним да се работам, и ја имам друг пристап по таа цела приказна, и да може да се разработуваат и полека, но сигурно да може да влегуваат во шемите кај северниот, кај било кој од северните соседи, вклучувајќи до Словенија. Кои се градови во Србија се откажали, го споменуваат неколку пати? Чачак, Лепа Брена, Пожаревац. Чачак, Пожаревац, значи, Ягодина,
Јагодина мислам дека Нови Сад, не знам да не ми се допаѓа што го прифативме тој дел, али тоа е, знаете што, не е иницијатива на градоначалниците, него тоа е спонтано само иницијативно од граѓаните. Значи прво почнало во Пожаревац, прво се иритирали луѓето таму од енормно големите хонорари што ги добиваат звездите естрадни пејачите во Србија. Да, мислам дека Мина и Козач... тоа е фактички иритираноста на луѓето, зошто сега да преме да му даваме пари, сега на пример за лепа плена во Чачак. Кој музичари може, кој можеше освен Тоше Проевски покојни, кој од овие постоечки може да собере 5000 у Загреб? Кажи ми еден. Нема теорија затоа што прво. И тоа со хуманитарно, делиме карти на Банјелачи и пијачки да им платиме. Не, мислам дека Виктор има друга работа, тука е политичка позадина, секојаш Македонија била ставана на маргините. Значи, јас значи имам информации горе во Белград цело време бев. Значи, освен Тоше Проевски што имаше харизмата, Бог да го прости, значи покуша и Каролина Гочева, значи Калиопи, Владо Јаневски. Калиопи веќе си имаше изградена кариера уште предходно. Па сама си се донесе до своја кривица, го изгуби тој дел, затоа што беше многу популярна, која беше во најголемата слава, она се повлече и отиде во Швајцарија, со Бато. Тоа беше најголемата. Беше, значи, во главната арена во Загреб и беше пречекана како најголема звезда на Балканот и беше даден најголем хонорар. Чи ние можеме сега да се избориме вака или така? Во Македонија не се вложува во продукција, значи продукцијата, значи наместо да вложи држава во тебе да организираш тие пет пејачи да ги направиш звезди, а маркетинг да голем, маркетинг голем. Да бидат под тебе, а не они сами, знаеш како, као, ај сега да не ги менувам кои девојчици станаа пејачи, со три песни ја вадиш од дома е два и па ги молиш родителите, најднаш два спота, малце 5000 гледаност, три јавувања, два поздрави на пазар и на наше мегазвезда. Значи, тоа е македонскиот случај. И најголемата работа, кај што сите пејачи воопшто не ме интересират во овој момент, е оно што господинот наш водител Стоен Умов го кажа за ЗАМ, сите си премолчаа, кај што радијата и телевизијата можеа, посебно радијата, да ги изгубат лиценците. Сите молчат од пејачите. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Ова беше се од Ноќниот експрес втора сезона. Се од Ноќниот експрес за оваа година ви пожелуваме се најубаво новата година. Многу повеќе да се радувате, да се смеете, многу помалку да читате, да гледате, да слушате, да твитате, да пишувате на Facebook за политика. Повеќе љубов, повеќе здравје и мислам дека подобра честитка за новата 2017 година, од тоа не може да се замисли. Петрит. Ја само би рекол поздрав од Батестоли и од Младиќот. Се слушаме во поубави, повесели и позгодни прилики. Останете со канал 77. Yeah.
Извршен продуцент Горан Гаврилов, уредник на програма Весна Крстева. Продукција Канал 77, декември 2016.